можеш ли да готвиш со пластелин и да ги поканиш своите пријатели на ручек? Ако ги следиш овие чекори, твоите гости ќе уживаат. Ке ти биде потребно? Пластелин во следниве бои: сина, бела, зелена, црвена и жолта. Пластично ноже и сукало. Со сукалото истанчи парче син пластелин и сечи го така за да добиеш овална форма. Тоа ќе биде основата на чинијата. Исукај парче во змиеста форма од истата боја и залепи го за основата, притискајќи со прстите по краевите. Направи бели топчиња, сплескај ги и залепи ги околу чинијата.
истанчи парче бел пластелин и сечи го по краевите, во форма на белка од пржено јајце. За да го довршиш јајцето, направи портокалово топче и стави го на белката. Истенчи парче жолт пластелин и сечи го на долги линти, во форма на пржени компирчиња. Истенчи парче зелен пластелин и сечи го на нееднакви парчиња, како да се листови од марула. Исто така направи топче од црвен пластелин и пресечи го на 4 дела, како да е домат. Сега само треба да одбереш кого ќе поканиш. Ручекот е готов. Препушти се на фантазијата. Со помош на цедалка можеш да направиш спагети, како и да моделираш друг вид храна. Инструкциите за изработка на овој предмет можеш да ги најдеш во една од едициите на Топер Ајде да создадеме.
Па, убаво си го направила и ти, само тањиров ти е малку крив. Ти кажав дека не се вика тањир, туку се вика чиња. Не знам зашто упорно го викаш тањир. Па заборавам, не знам ни ја зашто така некако ми иде да го викам тањир секат. Запиши си. И тањир, и иде, и секат. Охо, изгледа заслужив нова лекција јазичен детектив. Која сабота после ручек со другарите од соседството се собираме на игралиштето пред зграда. Некогаш играме кошарка, некогаш фудбал. На зима кога има снег правиме снешко или се маваме со снежни топки. А понекогаш и само така си разговараме. Со еден збор сите заедно, другари од населба и од училиште се забавуваме. Мартин живее еден спрат под мене. Затоа секогаш пред да излезам го викам и него, па заедно одиме. Така беше и овој пат. Се подготвив, излегов и задзвонев на неговата врата. А тој излезе намуртен и со остар израз на лицето. Помислив дека ми се налутил што малку доцнам, па почнав да се оправдувам и извинувам, но тој ме прекина и почна нервозно да кажува. Иди ти, јас не искачам. Се скарав со мајка ми и не ми дозволува. Само што сакав да прашам зошто се скарали и зошто е тој толку тажен, тој продолжи да раскажува. Што да правам, без разлог почна да ми вика. Нема да веруеш, тањирот сум го оставил на маса. И затоа почнала така да се понаша. Јас да бев на местото на мајка му, уште повеќе ќе се налутев. Но не за чинијата, туку за зборувањето. Ајде што не доликува на дете така да се однесува и да разговара со родител, па уште и зборува на некој чуден јазик. Не можеш ни да го разбереш што сака да каже. И покрај тоа искрено ми падна жал што му забраниле да излезе, па решив да бидам добар другар и да останам и јас со него. Не е страшно да пропуштам едно саботно попладне на игралиште, а и ќе имам време едно по едно полека да ги исправам сите јазични грешки и неправилности кои ги направи раскажувајќи ми го проблемот. После долгиот разговор кој малку го расположи, се вратив на мојата детективска задача. Види Мартин, било како било, но да не се повтори. Не можам да верувам во никој случај дека мајка ти те карала без причина. Тие секогаш имаат свои причини, а сите тие се за наше добро. Може би се чудни, ние не можеме да ги разбереме, но ги има. И кога ќе пораснеме, и кога ќе бидеме родители, како што вели често баба ми, ќе сватиме. Ајде сега, оди, извини се, па да излеземе надвор додека не завршиле со фудбалскиот надпревар надвор. А да, пред да одиш, запиши си ги погрешните зборови кои ги употреби. Да не случајно некогаш повторно ги употребиш. Знаеш, торпат и јас ќе се налутам. Се насмевна и тргна да се извини за лошото однесување. А на одење ми даде знак дека ја забележал и запомнил интервенцијата на неговиот омилен јазичен детектив.